Дали е можно решавање на отворените прашања меѓу Скопје и Софија до крајот на годината со драфт документ кој ги содржи точките 5+1. Македонските власти оптимисти, иако роковите се кратки, а пораките кои стигаат од официјална Софија не влеваат надеж за деблокада на ветото во декември. За поранешниот дипломат Нано Ружин, не е прашање дали, туку кога ќе се реши спорот, а клучно според него ќе биде и кој ќе стане министр за надворешни работи на Бугарија. Но она што што не загрижува тоа е току му времето, дали во овој период е тоа можно, и кој ќе биде иниот министр за надворешни работи на Бугарија, до, ако дојде од партијата на Слави, за... има таков народ, мислам дека можни се извесни пречки. Значи проблемот е по времето, а не е проблемот во решавањето. Дека пете точки од потоказот се тема на разговори меѓу двете страни веќе една година, потврди и специјалниот представник на македонската влада за Бугарија Владо Бучковски за Дојче Веле. И тоа е наставот дека главното прашање е кога. Според него ако сега не се договориме со Софија, ќе влеземе во нова неизвестност. Евентуалните конкретни резултати од преговорите водени до сега треба да се верифицираат од новата влада во Бугарија, потоа да се одржи меѓувладина седница со пред давање на двата министри за надворешни работи. Јас лично сум оптимист дека ќе има резултат, но за нас е побитно кога. Ние очекуваме еден од приоритетите на новата влада во Бугарија да биде токму македонското прашање. Ружен смета дека е може нишче кор за деблокада на македонските евроинтеграции и вели дека е подобро тоа да се случи пред почетокот на француското председателство за земјава да не стане заложник на предизборијето во Франција. Петте точки од патоказот ги смета како добра основа за решавање на спорот, како и прашањето за спомениците се работи едно од прашањата за самосвеста на нашите граѓани кои што се чувствуваат бугари. и прашања околу малцинствата ги решава Советот на Европа. Останатите елементи околу спомениците се смета дека се решени со една декларација од 2006 година, каде што има донесено Македонското собрание, каде што се зборува дека фашизмот нема национална димензија, туку тоа е еден феномен кој што одредена држава од одред, некои сили го поддржале, меѓутоа некои други сили него поддржале. Така што кога ги анализирате еден по еден сите овие елементи, тие се лесни за решавање. Известниот иден премиер на бугарската влада Кирил Петков, предходно во интервју за Шпигел, изјави дека потребно е да се формираат работни групи од двете страни кои ќе преговараат 6 месеци, бидејќи како што вели, ако сега на Македонија и се даде зелено светло за пристапните преговори без дискусија, тоа само ќе ги зајакне националистите во двете земји.